Имаше некоја математика, некој направено на Facebook, вика, ако полежат уште неколку години уставобранители во ВМРО-ДПМНЕ уште на власт, математиката беше дека ќе бидат подеднакво во затвор во време на ВМРО-ДПМНЕ, колку што биле во време на СДСМ. Што понатаму да збориме? Значи, да не се правиме будари, да не се правиме улави. Тие луѓе влегоа во Собранието на Република Македонија, затоа што му поверуваа на ВМРО дека кога ќе дојде СДСМ, ќе го промени името, ќе воведе двојазичност и дека тоа ќе биде почетокот на федерализација на оваа држава. Значи, тие луѓе заради тоа влегоа во Собранието. Патриотски побуди, чесни и искрени намери, според мене. Дојде ВМРО на власт, името уште е променето, двојазичноста не е укината. Не да се движиме кон федерализација, мислам дека сме на чекор до федерализација, пред се поради одлуката на ВМРО-ДПМНЕ да нема свои кандидати во речиси цела Западна Македонија. Што значи дека овие луѓе за џабе лежат за затвор, затоа што партијата за која што се бореле, во која што верувале дека ќе спречи нешто, ќе промени нешто, ќе врати нешто од изгубените позиции кои тие сметаат дека сме ги изгубиле, тие луѓе останаа у затвор и во мандат на ВМРО-ДПМНЕ.